Општина Виница денеска започна со чистење на проблематичната депонија во село Лески. За таа намена е ангажирана механизација од Винер Бергер и по низиното расчистување истата ќе биде порамнета и третирана со природни алги. Депонијата кај село Лески веќе подолг период представува проблем за жителите на Виница и Кочани и го загадува воздухот, а општината изминатиот период редовно ја третираше со природни алги. За решавање на проблемот со депонијата општина Виница во месец декември потпиша договор со фирмата Центар Комерц во вредност од 679.980 денари за нејзино третирање со природни алги, со што го спречија палењето и согорувањето. Со овие активности, општината предонесува за чист воздух и здрава животна средина за жителите од Кочанската котлина.